Благодарността му припаѓа на Аллах Джелле Джелалу секогаш, од секогаш и за секогаш. Како што му доликува на Господар на сите светови, салават и селам во овој мубарек ден, ден на джума, му испрашаме на најсаканото создание, најизбраниот пејгамбер, печат на Аллаховата објава, Мухаммед ибн Абдиллах, салаллаху алейхи васелем, на негова честна фамилија, асхаби табиин и сите следбеници на овој дин, кои во добро го следат до судниот ден, инша Аллаху таала. Аллахуме амин. Ќе зборуваме за една врлина, која ја зеде Запад од нас, а Запад ги зема тие квалитети и тие врлини, тие доблести, не од книга, туку од теџрубе, од искуство. Па тие од секојдневно искуство научиле дека дисциплината е важна во живот и се дисциплинирани. Тие од живот секојдневно од искуство научиле дека чистотата е неминовна за здравието, па се придржува за чистота. Еден карактер, еден морал, една вредност, а на арапски се вика «Ел-фадиле», која Запад ја има, а ми ја немаме, вели шејх Мухаммед Нух Куба, застанал во Аллахи и држи дерс на площад во Брисел, каде е центарот на Европска Унија. Околу него 25 до 30 националности, секој си оди по свој пат. Различни националности, облечени некои и во различна облека, меѓутоа секој си оди по својот пат и никој никого не го интересира за другиот. Па вели шејх Мухаммед Нух Куба, вели ова е ахлак, карактер и морал на Европа, која ние муслимани верава не учи, а ние го имаме изгубено. Што? Вели пејгамбер салаллаху алейхи васелем во хадис Хасен, кој имам Небеви во негова збирка 40 хадиси, вели дека е добар хадис, Ибн Хибан вели дека е добар хадис, вели пејгамбер салаллаху алейхи васелем, мин хусни исламил мрии таркуху ма ла јаани, од знаци дека некој има совршен ислам, дека има убава, комплетна, подполнета вера е да не се меша во она што не му припаѓа нему. Таркуху, да го остава она што не е негов интерес, да не се меша во приватноста на луѓето, да не се меша во тужите гајнина и секирации, во смисла да истражува нивните животи. Човекот своите работи не ги решил, својата состојба не ја поправил, а сака да решава туѓи гајлина, туѓи проблеми, туѓи приватности. Тоа е харам. Тоа не учи пејгамбер салаллаху алейхи ва селем, да си ја гледаш своја работа, бидејќи човекот, оно што е запатен со себе, со своја фамилија, со своји деца, со своји искушенија, тој нема време да бере гајле. Што вели еден шејх во Аллахи, вели, купил кола, а од каде не му пари? А тој украл, тој направил некоја далавера. Не си ти надлежен. Ти не си создаден да се грижиш тој. Зошто прави жолта фасада или црвена фасада? Еден човек му рече на Абдуллах ибн Омер, кој што се такви кондори? Купи си нови. Абдуллах ибн Омер рече, икди хаджетека, ај оди по свој пат, што ти гајле? Прво, дали ти знаеш дали имам ја пари да купам или да не имам купи, да купам пари? Ти дали знаеш? Како можеш ти да ми речеш купјам, а не знаеш дали имам или немам? Гледа си своја работа. Кога секој ќе си гледа своја работа, докторите докторска работа, професорите професорска работа,
за да донесат неговата работа. Че видиш како ще тргне обществото да оди напред. Меѓутоа ми е денеска постанавме сите доктори, сите политичари, сите оджи, сите земеделци, сите бизнисмени. И тоа гледаш хаос. Гледаш хаос. А верава те учи. Верава те учи да се гледаш својата работа. Вели Аллах за оджелле во Куран. Я ејуха лезина амену. Алейкум енфусекум. О, верни си. Погрижете се за, себе, за самите себе си. Погрижете се за самите себе си. Вели Ебу Давуд, сахибу сунен. Ебу Давуд е еден од бележувачите, авторите на книгата Сунен, на збирка на хадиси на Ебу Давуд. Види сега што вели овој. Вика ке тепту ани небије салаллаху алейхи васелем 500,000 хадиси. Вика имам запишано и собрано 500,000 хадиси од Расулуллах. Колку? 500,000 хадиси. Осабит минха 4,000. Од тие 500,000 хадиси, 4,000 веродостојни, потврдени. А овие 4,000 хадиси, тарџау или 4 хадиси. Овие 4,000 хадиси се враќаат кон 4 хадиси. Па кој ќе ги научи овие 4 хадиси и ги применува и ги свати, тој како да научил 500,000 хадиси. Кои се 4 хадиси? Ако ти ги имаш во живот, ги имаш во живот, да знаеш дека ти си учен, да знаеш дека ти си побожен, ти си човек на право место. Прво. Вели овој голем автор. Прв хадис. Иннама ал-амалу бин-нијат. Делата се ценат според намерата. Каков ние, таква награда. Чист ние, чиста награда. Расипан ние, нема награда. Значи, прво, да научиш дека ниетот, одлуката, во срцето, искреноста, таа е плод која дава чисти дела. Немаш ниет, нема дело. Расипан ниет, расипани дела. Второ, мин хусни ислам ил мерри тарку малани. Знак дека имаш убав ислам, добра вера, е да не се мешаш во туѓи работи, во туѓи приватности, да си гледаш својот есап, својата математика. Тоа е втор хадис. Трет хадис, инна лхалал е бејинун, во инна лхарам е бејинун, во бејнехума умурун муштабихат, ла ја лемухунне кафиру минан нас. Халалот е јасен, и харамот е јасен. Денеска нема човек кој не знае што е халал, што е харам. Ама ако сака човек да наоѓа излез решение, тој прашува, прашува додека некој рече, а Боже, халале. А меѓу тие халали харам, има некои работи кои се сумнителни. Па оној кој ги избегнува сумнителните работи, тој ја сочувал верата. Значи, халал да јасен. Јусуф Ислам, Кет Стивенс, беше музичен, беше рап, он е пејач, музикант. И вика, зошто сте музика? Вика, поради овој хадис. Овој хадис не зборува за музика. Вика, самиот сватив, музиката што е? Да скокаш. Што те треба да пиеш? Што те треба да правиш некои работи надвор од она што Аллах за оджелле бара? И си дојдов да заклучив дека, она што е добро, Аллах ти го бара, она што е лошо, Аллах ти го забранува. Сватив, размислив како музичар, кога ќе се скачам на сцена, како се чувствувам? Да пееш, вино и ракија или тубјанави, некој праи сунет и гледаш пее песна, да не речем стакфрула и лазим, вино и ракија и така натаму. И свати дека нече го фрлив. Кој? Трет хадис, инел халал е бејин, халалот е јасен, харамот е јасен. Умот праша го и јасно ќе ти биде. И четврто, или четврти хадис, ла јукмин хадукум, не си вистински верник, не си комплетен верник, се додека не му посакуваш на другиот она што го посакуваш за себе. Не му посакуваш на другиот она што го посакуваш за себе. Овие хадиси, четири, ги научиш, ги сватиш, ги разбереш, ги примениш, ги спроведеш во живот, како да си научил 4,500 хадиси, бидејќи сите хадиси водат кон оваа точка. Бележи имам Ед-Дахеби во негова книга Сир Аламу Нубеля, кога еден асхаб по име Ебу Дуджане. Асхаб по име Ебу Дуджане и бил на смртна постела. Па дојдоа лужите да го посетат на Ебу Дуджане. Фе
ايضا وجهه يتحلل. Veli, a na govo to lice bleskavo, svjetlo, vedro, raspoloženo. Redko danaska čovjek da najšti umira, a da bude nasmejan. Mu rekao, ja, Aba Duđane, te gledam, Aba Duđane, bolen si, a tvoje to lice, mašala, nur, svjetlina, bleskavo, svjetli kako sunce. Reče, vallahi, reče, sekolna vallaha. Jas vo život dve raboti znam, ne sam gi pravil. И знам дека тие две работи ќе ме спасат пред Аллах за оџеле. Прво, не сум се мешал во тужи работи. Сум гледал својот есап, својата куќа, својата фамилија, своите деца. Ако сум можел да помогнам, ќе помогнам. Ако не, не сум одмагал. Сум гледал својот есап. И второ, кане калби салимен лил муслимин. Имав секој пат чисто срце и им посакував на муслиманите добро. Чисто срце. Кој може денес да рече имам чисто срце? Чисто срце кое посакува добро за сите муслимани. Па затоа оваден шејх, валлахи дали вака, хел нахну муфсидуне ау муслихун? Ние денеска што сме? Дали сме расипници или сме луѓе? И како бе расипници е вака? Доаѓаш кај сестра ти. И вели сестро, денеска роден не ти е? Да, роден ден не е. Маш ли што ти купи? Ништо. Машти не ти купи роден ден и ништо не ти купи. Тој не заслужува тебе да те има. Како е тој маж да не зне кога ти е роден? Каков е тој брак? И за мене. Одма сестра му се лути, доаѓа мажот, почне да се кара, да вика, да се дере. Кога дојде Акшам, ај оди ке мајка ти. Што си направил ти? Фесад. Сигурно си бил брак. Одиш кај човек. Ке работиш ти ме? Гледа ова приватност. Луѓето не знае што прават. Одиш кај човек. Ке работиш, ќе работам ке филен човек. Глед сега, прво не си хараме, хараме. Колку пала да земаш? Што ти е гајле тебе колку пала да зема? Колку пари земаш? Толку. А, рече, тој ти го јаде хакот. Тој на твојот грб се пежали. Тој на твојот грб се богати. Напушти ме, немој да му работи за него. Човекот напушти работа, остане без работа, после нема да јаде. Што си направил? Си го расипал работата негова. Дојаш ке татку. Колку деса имаш, бе? Пет деса. Абе, ти се јавува, ти пуштат пари, не. Какви е рамзадина? Одма си го сакалдисал кој човек дома. Што сме ние? Муфсидун ау муслихун? Што сме ние? Фесадчи или поправачи? Ние сме денеска на улубилла, илла ме рахим Аллах. Основно е Аллах кому се смилувал, па веќе фесадчи. Да направиш фитне, да пуштиш оган, да направиш фесад, на улубилла. الله بكون ولي إن الله لا يحب الفساد الله نسك فساد на земја الله نسك нерет твоје да помогнеш твоје да смириш твоје да споиш ولي الله عز وجل بكون وسورة النساء لا خير في كثير من نجواهم نما خير во многу муабети и разговори кои денеска луѓето ги прават إلا освен من أمر بصدقة وصلنا كوسا براي موبة دا سنا براي كوسا صدقة نكوي помощ أو معروف إلي دا سنا براي شتو добро أو إصلاح بين الناس إلي دا سنبومират раскараните دا سنبومират седнеш да праиш موبة да го смириш не да го подпалиш не да го разгореш и зато ако лагата мамењето е харам ама ако ти е не е то да ги споиш лужето валлахи е дозволено рекол пегамер саналлаху алейхи васалем е ова е вера драги браќа. Ова е вера, која го прашала мудриот Лукман, како ја постигна оваа мудрост? Многу паметен човек, тогаш немало книги, немало ни Вибер, ни Инстаграм, ни Фейсбук, ни Јутуб, ни книги, ни джамији, како што денеска има. Ама имале луѓето мудрост. Рекол, мудрост ја постигнав со три работи. Прво, терку малајанини, не сум се мешал во тужи работи, сум гледал својот есап. Сам сум се родил. Сам ќе умрам, сам ќе влезам во гроб и сам ќе полагам рачун пред Аллах Джошану. Што имам јас со луѓето? Второ, адаул емане. Аманетот сум го чувал и сум го исполнувал. И трето, ситкул хадис, искрен говор. Збори вистина, па макар и боли, па макар и горшлива биде, па макар и против себе и своите ближни. Затоа овој ахлак, овој карактер, оваа вредност, и врлина ја зеде запад не од книга, туку ја зеде од искуство. А ми имаме во книга, и во Куран, и во хадис.
Allah azzawajalla nauči alaikum enfusakum. Gledajte ki svojite raboti. Da li ovo znači deka ne smijeme da naredujeme dobro i da odvraćame zlošo? Ne. Muslimano treba da naredujeme dobro i treba da odvraćamo zlo i treba da poprava, ama da se mješaš vo privatni raboti. Što je privatnost? Sveko čovjek ima privatan život i ti ne smiješ da mješaš, da stavaš nos tamo kada što ne ti je. Što ti je tebe gajne nekoj koliko plata zema? Što ti je gajne tebe, što pravi? Što ti je gajne, to je zašto kupil takva kova, zašto ne kupil takva kova? Zašto napravil fasada crvena, ne žolta? Тоа се privatni raboti. To je njegov život. Ti si dožen, ako možeš da pomogneš, pomogni. Ako možeš da napraviš dobro, dobro. Ako možeš da napraviš hajr, napravi. Ako možeš da pomiriš, pomiri. Nemoj da frlaš fitne. Wallahi, sekomu će mu se vrati. Sekomu će mu se vrati doma, vo njegovata kuća, vo njegova familija. Ako čovjek od njesi ogleda svoje dogajne. Ko čovjek od će ogleda svoje hesap, da se popravi sebe si, mu rekli Ebu Hanife, Ebu Hanife, mnogo malko zboriš. Eko, kako da zboram? Ja sami odgledam moji slabosti, moji mani, polno, će zboruvam za drug. Zatoa, da se popravime, da se očistime i da zajeme ova vrednost, ovoj kvalitet. Wallahi billahi. I to na satelitski kanal Ikra, jedan od najpoznatijih kanali vo arapski svet. Vo sred Brisel, zastavno drži ders. Pomenuvat luđe, ženi, goli, polugoli, oblečeni, neoblečeni, indijski, arapski. Sjeko si gleda sva rabata. To se drži ders. Vik ovdje ka ima najmalko 30 nacionalnosti. Ti da zastaneš ovdje kao struga? Subhanallah. Uoča, so čalma, der se drži. Ko musoliš pamet, o, će te napraviti tibi arabi. Nenormalno. E to je mi što ne smije se očistile so sebe si. Zato ako odi napred, onaj koji si ima svoja cel. Onaj koji ima svoja cel, to se odi napred. Pa kućenja la, neka lajat kućenja, to si rešil da si stigne do celta i će si stigne do celta, inša Allah. Umolim Allah za vađale, kako što bi molil pejgamber sallallahu alaihi wa sallam. Allahume, kema ahsente halki fa hasin huluki. O Allah, kako što ne sozdate vo najbava forma, daj njubav moral. Allah, vallahi billahi, ne sozdate vo najsovršena forma. Walakad khalakna l'insane fi ahseni takvim, veli Allah. I nije go sozdadovme čoveka vo najubava forma. Najubava forma, race, noze, uši, sluh, najsovršen si. Na forešno. E sega na trešnoto, treba samite da porabotime. I zatoa, čoveka, nemoj da go osuduvaš po nadvorešno. Дали има криво очи, дали има црни очи, дали има големи уши, дали има долги нозе, тоа е од Аллах. Аллах го дал таков. А човека може да го осудуваш или да зборуваш за неговиот карактер. Бидејќи карактерот негов, тоа е она што го правиш. Карактерот е во наши раце. Ние го изразуваме. Додека надворешната форма Аллах така не дал. Некој куз, некој долг, некој дебел, некој слаб, некој таков, тоа е Аллахова работа. Пошто Аллах кривали, هو الذي صوركم فأحسن صوركم. الله بيداد سورة. الله بيداد سورة. نادورش نزل. أبيه بغرجت سزونا بناترشنو. سزونا تشوفشنو إن شاء الله تعالى. قمولي ما الله عز وجل دا بوبر ناشتا نادورشنو سي ناشتا بناترشنو. قمولي ما الله عز وجل دا ني помогن دا правим добри дела со кои ќе го заслужиме дженет, да ги избегнуваме лоши дела кои водат во джехеннем. قمولي ما الله عز وجل да се смилува на нашите умрени, да ги упати нашите живи, да ги излечи нашите болни, да им помогне на нашите залутани. Го молиме Аллах Азведжелле да не благослови во нас, во нашите фамилии, во целиот умет, иншаллаху таала. Го молиме Аллах Азведжелле да ги прими наши добри дела, иншаллаху таала, и да не проживее на судниот ден во друштво со Мухаммеда, саллаллаху алейхи ва саллем. Ва ахиру дауана, ан алхамдулиллахи раббил аламин.